Иако според позициите на табелата на двете екипи, дуелот помеѓу Осогово и Плачковица не го заслужува епитетот дерби, сепак добрата форма на кочанскиот третолигаш и вонредната мотивираност се добра најава за неизвесен, интересен и убав фудбал на стадионот Никола Мантов во Кочани. Осоговци веруваат во своите можности и најавуваат победа, што ќе значи и директно кроење на врвот на табелата. Атмосферата ја подгреваат најавите дека трибините ќе бидат исполнети до последното место, како од домашна публика, така и од навивачи од Радовиш, Струмица и регионот, бидејќи според многумина, средбата во Кочани е една од одлучувачките во шампионатот. Слог 1934-та, по минато неделната победа против Осогово, Осоколена патува во Делчево, каде ќе игра против домаќинот Брегалница Голак. Виничани се надеваат на поволен резултат кој ќе ги оддалечи од долниот дел на табелата. ЖФК Кочани во недела ќе патува во Струмица со намера да ги залечи раните од поразот од Драгон на свој терен во четвртфиналето на Купот на Македонија. Кочанчанки играат добро против слаби екипи, па се очекува со Тиверија да немаат посериозни проблеми кога е во прашање резултатот.